Царинската управа на Македонија во јули 2026 година оствари историски највисока месечна наплата на приходи, 14,14 милиарди денари, што е за 1,5 милиарди денари повеќе од истиот месец минатата година. Не е важна само бројката, туку трендот што го отсликува. Ова е резултат на ефикасноста на системот што го градевме во изминатите две години. Изјави директорот на Царинската управа Бобан Николовски. Паралелно со зголемената наплата, царинските службеници реализираа низа акции против криумчарењето. Во текот на месецот беа запленети 2000 медицински вијали Гадонанс, спречен обид за внес на 1 килограм марихуана, откриен непријавен накит Сваровски вреден 333.000 денари, како и 348 грама златен накит вреден 1,3 милиони денари. Царината спречи и обид за криумчарење на 5000 штеки цигари вредни околу 9 милиони денари, а на Табановце беа откриени и 124.000 евра во готовина, од кој дел биле одземени согласно законските прописи. Градиме систем со кој безбедноста и полнењето на буџетот не ја кочат економијата, туку се одвиваат паралелно преку модернизација и таргетирање на ризикот. Порача Николовски.